Раздвижен пазарен ден во Штип, голем избор, побарувачката не толку задоволувачка. Штипјани најмногу денеска купуваа сезонски производи, домати, пипер, лубеница. Едногласни дека цените овој пазар вртоглаво се повисоки за разлика од претходниот пазар, затоа го купуваат она што е најопходно. Велат дека и малите пензии ги приморуваат да го земат само она што најмногу го конзумираат. Па петок многу е скапо. Многу е скапо. И виран патлиџани 60 динара, 40 динара. Тука. Пиперо многу е скапо во пазар. Тоа, друго нема што да се каже. Скапо е, ама за нашите пензии малите, скапо е. Лубенче, динче, патлиџан, тоа општо. Те види што имам. Немам ништо. Движат се 50, 40, 30. Освен доматите, пиперките и лубеницата, пазарџиите беа во потрага и по сливи. Не е баш ефтино. Пиперо, патлиџаните. Гледам крушките по 80, 100 динара некаде. Ја па сливи тражам, па да видиме дали ќе најдеме. А може да е исто. И пред нешто 80, нешто, пиперо е малку прискапо. 80, 70, сега најпослаби пипер е. За пензиите, ако мериме по стандардот на Македонија, ни 50% не се. Сега моментално не купувам ништо. Вчера ја пазарував. Сега дојдов само за модри сливи, викам, од тие едрите сливи, ако има, ќе земам и ќе бегам, жешко е. Па нормално, пиперки, патлиџани, крставици, се што треба за да. Ја последен пат кога купував беше по 50. А сега ќе видиме, сега го гледам во пазарот да видиме што како е. А мора да се земе, што да правиме? И да е каче. 70 динара спрема нашите пензиички, бога ми, малку скапичко, ама добро, мора се. Мора да се земе. Од друга страна пак, производителите едногласни со средна оценка за денешниот пазар. Велат дека временските услови не влијаат поволно врз производството, бидејќи е премногу топла, сѐ уште нема дожд и мораат производството да го заштитат на секој можен начин. Цените се прилично добри за овие услови. Што значи, морково е 50 денари, цвеклото е 40 динара, бамјето од 150 до 400, магдалосот 32 за 50, тиквата 20, модри имаме од 15 до 40. Шеќерас клас имаме 25 и 30 и обичен клас 15 денари. Времето, посебно на пиперот, воопшто не влијае. Целиот пипер е изгорен врво. Што значи, ако продолжи вака време, нема да има пипер. Па има пазар денес, не е лош пазар, среден пазар, не е многу јак, ама и па е добро. Компиро е 3 за 100, патлиџано 50, 60, бамјата 300 денара, моркова 50, крставичката 40. И тие, мислам, стандардни цени. Што се у вас е тоа, за нормални. Па не се баш поволни временските услови. Многу е топло, многу е, мора да се заштитува производството, иначе тешко се произведува. Па највеќе се домато тражи и компиро. Цените на пазарот денеска се прилично средни. Дината 20 динара кило, бостано 15, модрите 20 парче, патлиџано 40 и 50, розово, и тоа. Краставици имам потрошени, 50 динара краставиците. Тешко. Таа година ќе биде многу тешко за производство. Мислам за сега за есенскиот дел. Со црвениот пипер за варката, ќе нема доста квалитет и така, тешко ќе. Па најмногу дина и бостан се троши. И лубениците. Тоа најмногу оди. Патлиџан нешто, краставица. Ама најмногу дина и бостан. Сега и периода за Можеше да се забележи дека пазарот беше раздвижен, имаше голем избор, цените за разлика од претходниот петок малку повисоки, но како што рекоа пазарџиите, мора да се земе по нешто.